Оваа недела се играше финалето од Лига Европа, финалето од Лигата на шампионите, како и Final Four турнирот во Келн. Но тоа што го привлече вниманието на светската спортска јавност беа пензионерите од Велес, Неготино, Кавадарци, Демир Вратата, Валандово, Дојран, Богданци и градот домаќин Гевгелија, кои се надмудруваа во спортските игри кои се одржаа во Гевгелија. Оваа година пензионерите се натпреваруваа во 11 дисциплини, при што беа постигнати одлични резултати. Имено на трката на 80 метри беа скршени 16 колкови, што засега е нов државен рекорд во оваа категорија. Во натпреварот на фрлање кугла беа исчашени 18 рамења, додека пак во шаховскиот турнир имаше заспано дури 65 пензионери, од вкупно 64, додека натпреварот во фрлање копја не се одржа, зашто никој не имаше потребната диоптрија и катаракта. Инаку катаракта или перде се нарекува поматнувањето на природната леќа на човекот. Многу корисно. А ние продолжуваме со вчерашното.